Почитувани граѓани, почитувани новинари, процесот на евроинтеграција носи конкретни придобивки за државата и за граѓаните. Унапредување на инфраструктурата, развој на економијата и раст на стандардот. 53 милиони евра за Македонија одобри Европската комисија преку повикот за инвестициски грантови и три нови проекти. Средствата се наменети за спроведување на економскиот инвестициски план за Западен Балкан и опфаќаат реновирање на 6 хидроцентрали, изградба на ветерен парк во Богданци и изградба на регионални центри за цврст отпад во Полог, Пелагонија, Вардар, југозападниот и југоисточниот регион на државата. Предходно, во јули минатата година беа одобрени првите 4 инвестициски проекти за спроведување на економскиот инвестициски план за Западен Балкан во вредност од 225 милиони евра. За дело железницата Македонија-Бугарија, набавка на опрема за фотоволтаичните станици Осломе 1 и Осломе 2. За фотоволтаичната централа Битола, како и за изградба на пречистителна станица за отпадни води во Скопје. Ова е директна и конкретна помош за нашата држава да ги изведе реформите, но и побрзо и полесно да ги достигне европските стандарди преку подобрување на животната средина и унапредување на инфраструктурата. Средствата од европските фондови обезбедуваат унапредување на енергетската независност и заштита на животната средина, што понатаму сериозно влијае врз подобрување на квалитетот на животот за македонските граѓани. Со напредокот во евроинтеграцијскиот процес ќе се отворат и нови фондови. Поддршка за нашата држава ќе биде уште повеќе изразена и затоа е важно секој од нас да покаже одговорност, да даде свој придонес кон носењето на потребните реформи. Економскиот пат носи развој и напредок на државата. Европските вредности и сигурна иднина за подобар живот на граѓаните се нашата известна иднина. Ви благодарам. Дали имате прашања, почитувани новинари?